Во денешниот дневник на ТВМ ке гледате. Охридските советници изгласаа ребаланс на буџетот поради вишок средства во износ од 108 милиони денари. Општина Охрид поднесе 16 апликации на вториот јавен повик на Министерството за локална самоуправа за финансирање инфраструктурни проекти. Саем за образование и кариера по трет пат во Охрид. Кривична пријава за охриѓанец кој во повеќе наврати силувал малолетничка. Британската војска заедно со Соединетите Американски држави извршиле воздушни напади над хутите во Јемен. Со дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид по свежото утро во текот на денот имавме претежно сончево, ветровито и топло време со максимални 21 степен Целзиусов. Во четврток над најголем дел од стариот континент ќе доминира антициклонска атмосферска циркулација која што ќе услови претежно сончево и топло време со локална облачност. На Пиринејскиот полуостров, Британските острови, Скандинавскиот полуостров и крајните источни предели слаби врнежи од дожд. Во североисточните и источните предели невообичаено ниски температури за овој период од годината. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 21 до 28 степени. Во Македонија во четврток ќе превладува претежно сончево, топло и ветровито време со појава на локална облачност. Во попладневните часови, локално во северните и североисточните предели ќе има услови за слаби и локални врнежи од дожд. Ќе дува засилен североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 40 км на час. Утринските температури ќе бидат во пораст и ќе се движат во интервал од 3 до 11 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат до 17, односно до 27 степени. Во Охрид во четврток ќе превладува претежно сончево, ветровито и топло време со појава на локална облачност. Ќе дува засилен североисточен ветер. Минималната температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 21 степен. Во Охрид во петок и сабота ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 9 степени, додека пак дневната ќе достигне до 22, односно до 24 степени. Во недела ќе продолжи сончевото и топло време. Утринската температура 10 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 23 степени. Доживеете врвен квалитет на живење во современиот Порта Скопје Бајадора. Стамбено-деловен комплекс, символ на луксус, удобност и сигурност. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро лебот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија.
Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Советот на општина Охрид на денешната седница изгласа ребаланс на буџетот поради вишок средства во износ од 108 милиони денари. Се разви дискусија во однос на распределбата на средствата по програми. Советниците на денешната 56-та седница на Совет изгласаа ребаланс на буџетот со измени и дополнувања на неколку годишни и развојни програми. Дневниот ред беше надополнет со овие предлог одлуки поради потребата од распределување на вишок финансиски средства на сметката на општината. Министерството за финансии, каде што бевме известени дека покрај износот на дотација, основниот износ на дотацијата од ДДВ за 2025 година имаме и дополнителни средства. Значи обезбедени се дополнителни средства од делот за перформанси, кој произлегува од финансиската успешност во изминатите години и поради тоа имавме вишок на средства од 108 милиони денари, кои што со овој ребаланс сега ги распоредуваме по одделни програми. Советниците во дискусијата по однос на ребалансот се задржаа на измените и дополнувањата на програмата за уредување градежно земјиште за 2025 за одржување и заштита на локални патишта и улици, програмата за активностите на општината во основното образование и развојната програма за изработка на урбанистички планови. Координаторката на советничката група од СДСМ и коалицијата Живка Ангеловска истакна дека еден голем дел од средствата се за набавка на опрема за противпожарна заштита во градинката и образовните установи, но искаже забелешка дека нема рамномерна застапеност на средствата за сите училишта. Пред се за основното училиште Григор Парличев напоменувајќи дека изминатите 4 години немало посериозни инвестиции во ова училиште. Но како највпечатливо во измените на програмите според неа се средствата кои се наменуваат за уредување градежно земјиште. Над 43 некаде милиони денари ви се за асфалт, за реконструкција на водоводни мрежи, на атмосферска фекална канализација и сето тоа наликува на еден вид легален предизборен подкуп. Кажувам легален затоа што самиот говор го почнав дека ваше е правото како ќе ги распоредувате средствата. Искрено некако му доаѓа дека сето она што не успеавте да го направите во овие 4 години, сега треба оваа година максимално да го изработите. Навистина не знам со кој капацитет во однос на градежните работи кои што планирате да ги изведите во смисла на како и на работна сила, така и на градежна механизација, а сето тоа да дојде до квалитетно изведена работа. За да не се сведе дискусијата на политичко препукување, Ангеловска потсети на изјава дадена од претходниот председател на Совет, кој критикувајќи претходната локална власт за асфалтирање и градежни работи пред избори, кажа дека во иднина нема да се случи во последните 6 месеци од мандат да се асфалтираат улици. Средствата предвидени за асфалтирање во програмата за уредување на градежно земјиште не се за нови улици, туку за улиците кои се веќе предвидени со основниот буџет и основната програма усвоени од Советот, кажа Тони Ивановски од секторот за комунални дејности. Зголемувањето во одреден износ се должи токму на зголемувањето на пазарните услови, односно на цените. Се на брзина ги разгледав сите промени, гледам дека ние нови активности за асфалтирање имаме само 2 ставки. Сите други ставки се опатени со основната програма и основниот буџет донесен на почетокот, односно на крајот на
претходната година, што значи дека средствата предвидени со измената на програмата се за завршување на активностите кои што се донесени со основната програма. Збор зеде и председателот на Совет Перчо Божиновски, кој во контекст на тоа што беше прозван неговиот претходник на функцијата, истакна дека имаат одговорност пред граѓаните да ги спроведуваат проектите и годишните програми и предвидените активности изгласани од Советот треба да се реализираат. Во однос пак на Основното училиште Григор Прличев кажа дека не се согласува со советничката Ангелоска, дека во оваа установа не се инвестира. Сумата која што ќе ја наведам е доволен доказ за тоа зошто покрупни проекти не се реализирани. 4 милиони денари се средства за комплетно исплатени стари долгови кои се исплаќани по склучени договори претходно. Набавен е видеонадзор, училишна опрема и машини и санација на системот за грејење. Износите кои се инвестирани во Основното училиште Григор Прличев се минорни, реплицираше Ангелоска и додаде дека долгови од училиштето плаќала и претходната локална власт, но на учениците и на вработените не ги интересираат долговите, туку да имаат подобри услови за работа и тоа треба да биде приоритет на локалната. На денешната седница беа усвоени сите точки од надополнетиот дневен ред, меѓу кои одлука за усвојување на физибилити студија за избор на поволен модел за поставување фотоволтаици на општинските објекти на подрачјето на општината и отпочнување постапка за изработка на физибилити студија за воспоставување јавно-приватно партнерство за таа цел. Одлука за изработка на дигитални алатки за туристичка промоција на Охрид беа донесени 2 детални урбанистички планови за урбана заедница 6 и урбана заедница 12 и беа изгласани 11 легализации на бесправно изградени објекти. Општина Охрид поднесе 16 апликации на вториот јавен повик за финансирање на инфраструктурни проекти, објавен од Министерството за локална самоуправа, информираше градоначалникот Пецаков. Општина Охрид аплицираше со 16 инфраструктурни проекти на вториот јавен повик за финансирање на инфраструктурни проекти, објавен од страна на Министерството за локална самоуправа, информираше градоначалникот Пецаков. Подготвени се и аплицирани следните проекти: катна гаража, Дебелополе, локален пат од село Горно Лакочери до село Лескоец, основен проект за линиски инфраструктурен објект, реконструкција на дел од улица Даме Груев, од кружна крстосница Јане Сандански со улица Питугули до пресек со булевар Туристичка и основен проект за осветлување. Основен проект за реконструкција на линиски инфраструктурен објект на дел од улица Партизанска. Основен проект за реконструкција на инфраструктурен линиски објект на дел од улица 7 ноември до пресек со улица Егејска заедно со осветлување. Основен проект за реконструкција на линиски инфраструктурен објект за дел од улица Кленоец и дел од улица Петрино. Проект за употреба и одржување на урбан простор на парк простор на дел од Кеј Македонија, Холандски парк. Основен проект за реконструкција на линиски инфраструктурен објект за фекална и атмосферска канализација Влашка Мала. Реконструкција на линиски инфраструктурен објект пат од камп Љубаништа. Основен проект за линиски инфраструктурен објект реконструкција на потек дел од улица Петрино до пресек со улица Караорман во село Лескоец. Основен проект за реконструкција на линиски инфраструктурен објект кој ги поврзува селата Велгошти и Лескоец. Основен проект за реконструкција на линиски инфраструктурен објект улица во населба Бараки. Проект за мониторинг и управување на водоснабдителен систем и изработка на ГИС податоци СКАДА. Основен проект за линиска инфраструктура за примарна фекална канализација во село Долно Лакочери и Охрид 4. Реконструкција на линиски инфраструктурни објекти, локален пат за село Завој. Основен проект за реконструкција на линиски инфраструктурен објект улица во село Долно Лакочери. Вкупната вредност на проектите е 469.650.078 денари, а од нив 425.592.114 денари ќе бидат обезбедени од средствата на јавниот повик, а 44.057.964 денари ќе бидат обезбедени од буџетот на општина Охрид. Идните средношколци и студенти денеска имаа можност да се запознаат со наставните програми и можности кои ги нудат средните училишта и високото образовните институции во Охрид и државата.
Саемот за образование и кариера, кој по трет пат се одржува во Охрид, им дава на младите поддршка за избор на средно училиште, факултет, идна професија и планирање на сопствената кариера. Охридските средни училишта и 11 високообразовни институции од земјава ги представија нивните програми и можности за учење пред охридските основци и средношколци на третиот саем за образование и кариера во организација на Младинскиот центар. Саемот им дава на младите поддршка за избор на средно училиште, факултет, идна професија и планирање на нивната кариера. На едно место тие имаа можност да се информираат, да поставуваат прашања и да добијат насоки кои ќе им бидат од помош при носење на одлука каде да го продолжат своето образование. Иако во последните години постои тренд кај младите да заминуваат на странски универзитети, средношколците кои ги анкетиравме својата иднина ја гледаат дома. Јас размислувам за натре во Македонија, бидејќи имаме доста можности во Македонија. Нашата држава си нуди, гледам сега полека млади да се повеќе работат, се трудат нешто да направат во нашава држава и јас сум мотивиран од нив и јас сакам да продолжам во нашата држава. Сега размислувам да се продолжам во Скопје, да си го продолжам моето студирање на машински факултет. Најмногу нормално ме интересираат машинските предмети и математиката, па понатака најверојатно би продолжила или производно машинство или термоенергетика. Планирам да се останам тука за студирање. И се мислам измеѓу машински факултет и факултетот Апостол Павле. Многу сакам машински факултет да одам, ама единствено што ме спречуват е дистанцата, што треба да одам во друг град. Јас лично одличен ученик сум, но во 4 години, сите години аплицирав, не добив ни една стипендија. И плюс сум државен првак во мојата струка, машински техничар, добив прво место. И уште не земам стипендија. Сепак продолжив да си учам и годинава си завршувам со 5.0 просек и нема да пуштам тоа да ме демотивира што не земам стипендија од државата. На саемот учествуваа факултети од најголемите државни универзитети: Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје, Свети Климент Охридски Битола, Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид, како и неколку приватни универзитети и академии, платформи и организации за неформално образование и охридските средни училишта. Сите имаат стратегии за привлекување на матурантите со атрактивни програми, мобилност и размена на знаења. Стратегијата е да се оди на тој дел на што поголема вклученост на студентите, можност за пракса, практична работа во компаниите, кој што секако ние го обезбедуваме преку нашата мрежа за соработка. Не заостануваме затоа што и ние се трудиме да обезбедиме стипендии, можности за нивна работа, посткариерно советување, значи сепак и нашата алумни мрежа доста придонесува во сето тоа, што сметам дека со помош на проектите кои што сега ги имаме, ќе имаме можност да ги задржиме повеќето млади. Од минатата година Земјоделскиот факултет при УКИМ Скопје бележи благ пораст на студенти, но сепак споредено со пред 20 години се уште е мал бројот на млади луѓе кои студираат земјоделски науки. Храната е за екзистенција најбитна. Сметам дека треба да биде многу поголем бројот на студенти кои ќе се запишуваат на овој факултет, затоа што тоа е многу благородна професија, произведувате храна. Ние видовме колку е потребата на храна и колку сме зависни од храна кога беше ковид пандемијата, кога се затворија градниците, ние фактички не можевме да направиме нели увоз на храна, тогаш се виде потребата. Јас мислам дека и во следните години се повеќе ќе се јавува интерес кај студентите за храна. Дека во блиска иднина храната, чистиот воздух и чистата вода ќе бидат луксус. Меѓутоа и дипломите што ги добиваат од ке нас, конкретно од Универзитетот Кирил и Методи, се сосема доволни сами по себе, затоа што последниве години се нудат програми кои што им нудат мобилност на самите студенти и имаат можност 1 до 2 семестри да ги завршат надвор од државата, меѓу другото добиваат меѓународно признати дипломи кои што можат да ги носифицираат. И накратко кажано, заклучокот е дека ете станува збор за некаков тип на помадарство. Интересот за техничките факултети е константен во изминатите години. Од програмите најпопуларни се мехатроника, дизајн и енергетските смерови. Интересот главно го диктира индустријата во Македонија. Пример како се отвараат фабрики во некои од градовите, во Кавадарци, кога се отвори Дрекслер Мајер, имаме повеќе студенти од Кавадарци. И за други градови исто тоа важи.
така да ако индустријата се појача, што зависи главно од политиката на нашата држава, ќе се појача интересот за студирање дали на машински, дали на електро или на другите факултети. А има во Скопје фирми, во индустријска зона, има и во другиве градови, во Охрид има и во Стругав компании, Костал, Магна влечат многу машински инженери. Значи има иднина, мислам. ФТУ Охрид како најстара високообразовна институција од областа на туризмот во земјава со 50 годишна традиција во продуцирање кадри, во последните години бележи зголемување на интересот за одредени насоки. Нашите статистики говорат дека до овој момент имаме преку 5000 дипломирани студенти. Во поново време, нашите насоки гастрономија и менеджмент во услужен сектор се доста барени и актуелни, особено имајќи го во предвид дека готварството како посебна наука се актуализира и веќе е доста платена. На учениците кои го посетија денешниот саем во Младинскиот центар им беше на располагање и кариерно советување. Тие имаа можност за индивидуални сесии со професионални лиценцирани кариерни советници од Асоциацијата за советници за развој на кариера. Јавното предпријатие Водовод Охрид започна со изведба на нова водоводна линија за новиот комплекс гради во населбата Бејбунар. Со цел да се обезбеди навремено и квалитетно водоснабдување на жителите, се поставува комбиниран цевковод од полиетиленски материјал во должина од 1305 метри, и тоа профил Фи 160 мм во должина од 720 метри, профил Фи 110 мм во должина од 537 метри, профил Фи 90 мм во должина од 48 метри. Средствата во вредност од околу 11.970.000 денари за реализација на проектот се обезбедени од буџетот на општина Охрид. Во првата фаза поставен е цевковод од полиетиленски материјал со профил Фи 160 мм во должина од 88 метри и два приклучоци за новоизградените објекти, информираат од Водовод Охрид. Кривична пријава за лихварство. Притворен охриѓанец кој во повеќе наврати силувал малолетничка. Кривична пријава за охриѓанец кој за да не го фатат проголтал опаковка со кокаин, пошто бил пренесен во болница. Следува полицискиот билтен. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 39 годишна охриѓанка поради постоење основи на сомнение дека сторила едно продолжено кривично дело поттикнување, казниво по член 23 од кривичниот законник, а во врска со кривичното дело лихварство, казниво по член 260 од кривичниот законник, како и против 35 годишник од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено продолжено кривично дело по член 24 од кривичниот законник, помагање, а во врска со кривичното дело лихварство, казниво по член 260 од кривичниот законник. Пријавената во временскиот период од 2020 до 2024 година со умисла поттикнувала, примала и за себе договарала несразмерна противправна имотна корист од лице од Охрид, при што од него изнудила 44.976.415 денари, кои ги префрлала на собствена, но и на сметка на две лица од Охрид. Пријавениот 35 годишен охриѓанец во периодот од 2020 до 2024 година со умисла помагал, договарал, примал и посредувал за себе и за прво пријавената противправна имотна корист од истото лице од Охрид, при што од него биле изнудени 26.579.000 денари. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 50 годишен охриѓанец поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело силување дете кое не наполнило 15 години. Тој во текот на 2024 година во повеќе наврати сексуално злоупотребувал малолетничка од Охрид, која во март 2025 година се породила. На пријавениот одредена му е мерка притвор во траење од 30 дена. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 30 годишен охриѓанец поради постоење основи на сомнение за сторено продолжено кривично дело спречување на докажување по член 368 од кривичниот законник. Тој на 7 март оваа година во 17 часот и 10 минути од лице од Охрид набавил кокаин, пошто бил пресретнат од полициските службеници од оделението за недозволена трговија со дрога. При тоа, тој со намера да го спречи пронаоѓањето на опаковката со кокаин како
предмет за докажување на кривичното дело и ја проголтал, пошто бил пренесен во општата болница во Охрид, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Од 5 мај понеделник со подигнување кабасти зелен отпад од урбана заедница Старград започнува реализацијата на календарот на акциите на јавното предпријатие Охридски комуналец за 2025 година. Со календарот е опфатена секоја урбана заедница во градот, со цел надминување на проблемите кои граѓаните на општина Охрид ги имаат околу собирањето на кабасти зелен отпад. На овој начин од комуналец се надеваат дека ќе придонесат да изостанат сликите од одложување ваков вид отпад покрај садовите за депонирање отпад и други несоодветни локации надвор од динамиката деформирана во календарот. Апелира до граѓаните да се придржуваат до календарот, а за сите потребни информации да се обратат на дежурниот телефон 075 495 428, кој функционира секој ден во неделата во периодот од 7 до 21 часот. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!